Count by three. One, two, three. Hey, what's up, guys? Yeah. Здраво на сите и добродојдовте во уште едно видео на мојот канал. Како што можете да видите, оваа недела беше доста споро со вакви новости, но мистер Savage Man, aka Никстер, го пушти првото видео на Давид Блек, односно The David Black Rant. No way. Сега овдека има доста мешани коментари, доста мешани мислења, така да повеќето луѓе се дека тоа е сѐ вистина што го збори Никстер во ова видео, но другиот дел од публиката вели дека тоа не е точно и дека Никстер само го хејта Давид Блек. Доста други поголеми јутубери му коментираа на видеото, како што еден од нив е и самиот Давид Блек. Ова е неговиот коментар. Да. The fuck? Исто така тој го објави ова на Facebook. Во ред. Сега очекуваме дали Давид Блек ќе направи видео назад, The Nickster Rant, или само ќе остане на овие коментари. И како следна тема имаме нешто од Боби Битбокс, тој во неговото ново видео, во неговиот апдејт влог. Во еден дел од видеото зборува како он е вмешан во секоја можна драма што се случува на YouTube. Така да, он ја објаснува и неговата страна од сето ова бустање на Давид Блек. Кажува дека тој не го бустал Давид Блек, него тоа е само некоја си мала промоција на некој начин. Тој до сега има такви и други јутубери промовирано, но тие се жалеле, други јутубери, не ги спомна по име, дека не пораснале доволно големи како Давид Блек. И сега тој ќе каже дека тоа не зависи до него, него тоа зависи од публиката, дали ќе го сакаат или не. Тој ќе каже дека Давид Блек порано, кога растел, ставал доста често видеа, па дури и две видеа на ден. Исто така, по негово барање нема да го спомнувам неговото име во тамнејлот, ниту пак во насловот на ова видео. Па тоа беше тоа за ова видео, како што знаете, ова беше многу спора недела на новости. Се разбира дека моите видеа ќе излагаат редовно кога ќе се случува нешто. Како што кажав во минатото видео, сега нема да се објаснувам повторно. Но очекувајте наскоро нови видеа со други јутубери на мојот втор канал. Тоа не ги откривам кои се, но можеби ќе биде некој вид на геймплеј или пак ќе учествувам во подкестот на Нагет. Се надевам дека ви се допадна ова видео, ако ви се допадна, ставете лајк, ако не, дислајк. Исто така субскрајбнете се на мојот канал за повеќе новости. Се гледаме наскоро.